Би сакал да искажам жалење за изгубените животи и за повредите од ова елементарна непогода. Затоа што станува збор за нешто што досега не е видено во нашите краишта, ваква непогода. Би сакал исто така да искажам сочувство на семејствата, на погинатите, затоа што штетата ќе се надокнади, повредените ќе се закрепнат, но изгубените животи не може се вратат. Жално е што изгубени се голем број на животи, човечки животи од оваа елементарна непогода, која за краток период направила пустош пред себе. Најпогодени, сега сме моментално на најпогодените делови, каде водата однела се пред себе, поплавени се многу домови, има уништена инфраструктурата, но тука се сите институции од државата и сите се ангажирани да се санираат сите овие штети. Вчера кога ја доби веста за невремето, веднаш донесов одлука да се ангажира армијата на Република Македонија. Така што денес имаме 400 припадници на армијата кои помагаат на локалното население за да може да се справи со сите овие последици од невремето. Исто тука се 300 припадници на полицијата кои исто се вклучени и во потрага на некои можни жртви или во трагање по можеби и други изгубени животи. Како и секогаш во вакви услови, нашето население знае да ја покаже својата хуманост и ги повикувам сите хумани луѓе да помогнат, бидејќи се отворени пунктови каде е необходна пред се вода за граѓаните, храна и лекови. Се уваат и компании кои сакат да помогнат. Тука се градоначалниците на градот Скопје и на општината кои веќе соопштија кај се пунктовите и каде може да се доставува сето она потребна помош и најнеопходна што е за граѓаните. Инаку кризниот менеджмент е активиран, групата управачкиот комитет вчера ги активира сите инструменти и мерки за вакви состојби и сите надлежни институции веќе се на терен.